Втората светска војна во Грција завршила со победа на антифашистичките сили, но и со политички пораз на грчката левица, групирана околу Народно-ослободителниот фронт ЕАМ. Врз основа на одредбите од договорот во Варкиза, потпишан на 12 февруари 1945 година, ЕАМ пристапил кон демобилизација на своето оружено крило ЕЛАС, со што бил отворен патот за обновување на предвојниот режим во земјата. За да ја зачуваат новостекнатата легитимна власт во времето кога требало да се организираат парламентарни избори и плебисцит за повоеното уредување во земјата, силите на десницата започнале да спроведуваат засилен правен и физички терор за пресметка со сѐ уште силната левица. Спроведувањето на теророт се одвивало со поддршка од многобројните англиски сили што се наоѓале во Грција и со посредство на државните безбедносни сили, полицијата, армијата и Националната гарда, во чиј состав биле кооптирани и припадниците на десничарските организации и довчерашните соборци на окупациските сили. Во тоа време во Грција имаше околу 50.000 вооружени војници на ЕЛАС. Британците беа дупло помалку од единиците на ЕЛАС. Значи, цела Грција беше во рацете на ЕЛАС. Меѓутоа, политиката на политичкото раководство на ЕАМ беше тоа кое што дозволи сето тоа што беше придобивка на комунистите, на ЕАМ во текот на војната, да биде искористено од страна на грчката влада во избеглиштво, која што успеа сето тоа да го насочи во своја корист. По завршувањето на војната, значи, по повлекувањето на Германците од Грција, познати се сите оние настани кои што им се случија на македонците, теророт кој што беше правен од страна на грчките, од грчката национална армија и од силите на ЕДЕС во страна на македонците во тој дел на Македонија. Материјалните и човечките загуби во војната и економската политика што ја воделе повоените грчки влади, уште повеќе ја влошиле и така незавидната економска и стопанска положба на земјата, која директно се одразила врз грбот на граѓаните. Во вакви услови, раководствата на КПГ и ЕАМ продолжиле да ја раководат политичката форма на борба, очекувајќи дека ќе започне период на нормален развиток и обнова на земјата. На 11-тиот и 12-тиот пленум на партијата, како и на нејзиниот седми конгрес, одржани во текот на 1945 година, како главен виновник на војно-политичкиот крах на ЕАМ ЕЛАС бил посочен надворешниот фактор. Оправдувајќи ја политиката на КПГ во текот на војната, нејзиниот генерален секретар Никос Захаријадис сметал дека вклучувањето на ЕАМ во грчката влада и отстранувањето на странската интервенција биле единственото решение за стабилизирање на земјата. Од друга страна, во услови на крајно влошена војно-политичка ситуација во земјата и постојаниот терор, кој земал сѐ поголеми размери, партијата го потенцирала неотуѓивото право на народот да се одбрани од насилствата и да организира масовна народна самоодбрана, употребувајќи ги средствата на своите противници. Појавата на оружени групи во планините и низата штрајкови организирани од ЕАМ, кои во првата седмица на јануари 1946 година ја достигнале својата кулминација во голем генерален штрајк, раширен во целата земја, претставувале вовед кон отворениот курс на КПГ за организирање оружен отпор, заземен на вториот пленум на нејзиниот Централен комитет, одржан во февруари 1946 година. Во селото Литохоро, Катеринско, една вооружена група извршила напад врз жандармериската станица два месеци подоцна, на 30 март 1946 година. Датум што се зема како почеток на граѓанската војна во Грција. Истовремено, била донесена и одлука за формирање единствено раководство на оружените групи на левицата, доверена на членот на Политбирото на Централниот комитет на КПГ и комесар во Елас, Маркос Вафијадис. Таа одлука била заокружена на 28 октомври 1946 година со формирањето на Главниот штаб на Оружените сили на левицата, преименувани во Демократска армија на Грција, ДАГ. Во овој нов воен конфликт, Македонците од Егејскиот дел на Македонија влегле со своја македонска организација, Народноослободителниот фронт НОВ, формиран една година пред започнувањето на граѓанската војна, на 23 април 1945 година. Во рамките на НОВ биле формирани и Антифашистичкиот фронт на жените, АФЖ, и Народноослободителниот младински сојуз, НОМС. На основачкиот состанок било избрано и главно раководство во состав Паскал Митревски, Михајло Керамичиев, Џорџо Урдов, Павле Раковски, Атанас Коровешов и Минчо Фотев. Организацијата НОВ претставувала континуитет на нереализираните национални стремежи на македонскиот народ од Егејскиот дел на Македонија, кои се сведувале на борба за признавање на Македонците како посебен национален субјект, како народ со сопствен јазик, традиција, култура и со свој матичен географски простор. Врз нејзиното формирање, несомнено, големо влијание имало и остварувањето на овие стремежи во Народна Република Македонија, во рамките на Југословенската федерација. Главното обележје на Македонците во Втората светска војна фактички била нивната антифашистичка ориентација, покрај стремежите за ослободување на Македонија. Тоа било еден од мотивите да се изврши притисок врз голем број на македонски населени места да се иселат таму. Навистина постојат голем број на документи кои што сведочат за злосторства што врз Македонците биле извршени, особено од страна на грчките паравоени формации. Затоа Македонците биле принудени уште во 1945 година и воено и политички да се организираат и да ги преземат работите во свои раце. Така во 1945 година била формирана организацијата НОВ, Народно-ослободителен фронт, која што имала и политички и воен дел. Таа ги опфатила во својата структура сите Македонци во Егејска Македонија кои што се бореле за ослободување на Егејскиот дел на Македонија. Демократската армија на Грција во тој период уште се наоѓаше на обиди да ги приклучи Македонците во нивното движење, за да помогнат и во териториите кај што живеа и тие. За кратко време многу Македонци биле приклучени и почнаа тогаш да се формираат чети, да ги завземат териториите на Вичо, на Грамос планина и на Ниџа планина во Меглинско, Воденско. Тогаш почнаа да пукат и првите пушки од Македонци раце во тие територии. Основните цели на НОВ, набележани во програмата усвоена на нејзиниот прв конгрес од јануари 1948 година, се состоеле во зајакнување на единството меѓу македонскиот и грчкиот народ во заедничката борба за ослободување и демократска преобразба на земјата, но и во извојување национална рамноправност и признавање на националните права на македонскиот народ. Правото да ја развива својата национална култура, обичаи, јазик, училишта, како и своите национални и народни богатства. Токму затоа и за мошне кратко време, НОВ станала масовна организација, со воспоставена организациона мрежа на целата територија на Егејскиот дел на Македонија. Окружни и околиски комитети на НОВ, НОМС, АФЖ биле формирани во Воденско, Костурско, Леринско и Гумендже Ениџевардарско. Во исто време со зацврстувањето и проширувањето на своите редови, организацијата НОВ презела и низа мерки за заштита на населението од безмилосниот терор, вршен од страна на државните безбедносни сили и на десничарските организации, кој во Егејскиот дел на Македонија достигнал особено големи размери. Причини за оваа состојба биле доминантноста на негрчко население на овие простори, Македонците и нивната антифашистичка определба. Уште пролетта 1945 година, организацијата ТОМО ги исфрлила и првите вооружени групи за самоодбрана и првиот одред во Воденско. По одлуката на главното раководство на НОВ од 14 мај 1945 година, биле формирани вооружени групи во Костурско, Леринско, Гуменџиско, Ениџевардарско и во другите области на егејскиот дел на Македонија. Следната година се појавиле и повеќе одреди, како и македонскиот батаљон во Воденско со седиште на Кајмакчалан. Во август 1946 година на Вичо планина дејствувале повеќе од стотина борци на НОВ, додека на планините на централниот и западниот дел на егејскиот дел на Македонија, нивниот број изнесувал околу 500. Одлуките на вториот пленум на Централниот комитет на КПГ, резултатите од парламентарните избори и плебисцитот, со кои била обновена монархијата во Грција, засилениот режимски терор и силното македонско национално-ослободително движење, ги упатиле раководствата на НОВ и на КПГ во правец на идното заедничко дејствување. По повеќемесечни преговори, на 21 ноември 1946 година, во селото Турје, Леринско, била склучена меѓусебна спогодба. Согласно одредбите на оваа спогодба, НОВ АФЖ добиле централно раководство. НОМС била расформирана, нејзиното членство било вклучено во редовите на грчката младинска организација ЕПОН, а македонските вооружени единици биле присоединети кон грчките под заеднички команди. До 1946 година македонското движење во Егејска Македонија било целосно независно, со самостоен воено-политички кадар, со самостојни политички барања за решавање на статусот на Егејска Македонија. Во 1946 година бил склучен договор за соработка помеѓу Народно-ослободителниот фронт и помеѓу Комунистичката партија на Грција и подоцна со Демократската армија на Грција како нејзин воен сегмент. Од тогаш НОВ, како најистакната организација на македонците во Егејска Македонија, ја изгубила својата независност. Но барањата на македонците и понатаму биле автохтони. Сепак, за волја на вистината треба да се каже дека во рамките на таа Демократска армија на Грција, македонците по националност се наоѓале во вториот или во третиот ешалон. Кога се формираше Демократската армија на Грција, тоа беше единствен спас за македонците. Не прашува воопшто дали промовира комунистички или било какви други идеи, туку биле единствени луѓето на Демократската армија кои што им ветија дека ако се борат со нив, ќе ги уживат минимум културните права, а можеби и нешто повеќе во случај да ја добие војната Демократската армија. Македонците со над 300.000 жители има околу 20.000 борци на Демократска армија на Грција, додека Грција со 8 милиони жители исто така имаше околу 20.000. Во главном, таа втора, да речем, граѓанска војна, што ја викаме ние, која започна од 46-та до 49-та, тоа беше војна за правата на македонците во егејскиот дел на Македонија, односно за демократизирање на Грција, за воведување на демократија и во таква една победа на грчката комунистичка партија во Грција беше ветено дека македонците ќе ги добијат сите права што им следуваат, како слично што се случи во Вардарскиот дел на Македонија. Κοιτάξτε, για μένα ως Έλληνα και για πολλούς άλλους εδώ πέρα, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας θεωρείται ότι σε συγκεκριμένο ρόλο και χρόνο έπαιξε ένα ρόλο ανθελληνικό. Υπήρχε δήλωση του στρατιωτικού αρχηγού του Κομμουνιστικού Κόμματος στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, του Άρη Βελουχιώτη, ότι τα σύνορα της Ελλάδας σταματούν στον Όλυμπο. Ήταν καθαρή προπαγάνδα. Για ποιο λόγο; Για να προσελκύσει Σλαβομακεδόνες στον εμφύλιο πόλεμο κατά του ελληνικού στρατού στις τάξεις των κομμουνιστών. Και έγινε αυτό. Υποσχέθηκαν δηλαδή στους Σλαβομακεδόνες που ζούσαν μέσα στην Ελλάδα εθνική αποκατάσταση, αλλά γρήγορα το ξέχασαν αυτό οι Έλληνες κομμουνιστές. Ήταν ένα τρικ για να τους πάρουμε το μέρος τους στον εμφύλιο πόλεμο, κομμουνιστές με ελληνική κυβέρνηση στην Αθήνα. Многу интересно дека Грците, всушност, Грчката комунистичка партија, и тоа се гледа од нивните ставови денес, на некој начин не изманипулираа нас македонците. Кога им требавме во борба против грчка десница, кога беа потребни Македонци, тогаш ни ветуваја човекови права, јазик и сето тоа, и се разбира нашите ја гледаа таа можност за национално ослободување и се приклучуваја. They didn't really care if communists were, you know, closer to Stalin or to Tito or to the Soviet Union or to Yugoslavia. They just wanted to feel better in their own lands, because they were autochthonous people. They didn't come from anywhere. They were feeling that they are in this area for ages, and they deserve to have their own identity, to have their own language, to decide on their own about their future. And this was promised to them by the communists. That's why they were massively supporting the communist movement during the Civil War. По склучувањето на спогодбата меѓу КПГ и НОВ, настапило натамошно зголемување на борбениот потенцијал на Демократската армија и разгорување на граѓанската војна во Грција. Македонскиот народ од Егејскиот дел на Македонија уште од 1946 година масовно се вклучил во оваа војна. До одржувањето на првиот конгрес, активноста на НОВ АФЖ се одвивала преку 16.260 члена, организирани во три окружни и голем број реонски и месни одбори, а до крајот на војната, членството пораснало на повеќе од 20.000 лица. Во пролетта 1947 година била создадена слободна територија на просторот на планините Вичо и Грамос. Бил ослободен планинскиот масив на Нидже, Џена, Пајак планина, Каракамен, а слободни територии биле создадени во Источна Македонија, Тракија, низ цела континентална Грција, на Пелопонес и на островите. Македонските борци претставувале значаен дел од борбениот потенцијал на ДАК, не само на територијата на Егејскиот дел на Македонија, туку и во другите делови на Грција. До крајот на војната, во вкупната бројка од 35.000 борци во редовниот состав на Демократската армија, Македонците учествувале со една третина или со повеќе од 14.000 борци на целата територија на Грција и со дури три четвртини од вооружените сили на штабот на ДАК за Централна и Западна Македонија. Освен тоа, околу 7.000 Македонци и Македонки биле ангажирани во помошните служби на ДАК на слободните територии во Егејскиот дел на Македонија, кои постоеле до крајот на војната. Остварувањето на националната рамноправност и националните права, една од главните задачи поставени во програмските документи на НОВ, во текот на војната биле реализирани преку примена на македонскиот јазик и слободна афирмација на македонските национални и културни вредности. Со статутарниот акт на Главниот штаб на ДАК од 10 август 1947 година, на Македонците им биле признаени националните права и било донесено решение за отворање училишта во кои наставата ќе се одвива на јазикот на малцинствата. Врз основа на овој документ, во Егејскиот дел на Македонија биле отворени 87 македонски училишта со околу 10.000 ученици, а биле организирани и два курса за народни учители, низ кои поминале 217 Македонци и Македонки. Недостигот од македонски учебници бил надополнуван со учебници со друг наставен материјал, подарен од Министерството за просвета на Народна Република Македонија, од разни грчки учебници, како и од материјали издадени од организацијата НОВ. Во афирмацијата на македонскиот идентитет, голема улога одиграле и печатот издаван од НОВ АФЖ. Весниците Билтен, Зора, Непокорен, Победа, Единство и Нова Македонка, кои излегувале двојазично. Потоа органот на 18-тата бригада на штабот на ДАК за Пајак и Кајмакчалан, Борец, како и разни брошури, студии, предавања и летоци на НОВ, умножувани и дистрибуирани меѓу населението. Од јануари 1949 година, Овие изданија биле печатени во првата македонска печатница, отворена на слободната територија на Вичо. Освен тоа, биле формирани културно-просветна група на НОВ и Македонски народен дувачки оркестар, кои ја негувале македонската фолклорна традиција. Со својата богата воено-политичка и културно-образовна активност, организацијата НОВ се потврдила како заштитник, агитатор и реализатор на националните стремежи на Македонците во егејскиот дел на Македонија, кои во текот на граѓанската војна реално ја почувствувале својата национална слобода и барем за кратко време си ги оствариле основните човекови права. Тука биле создадени и тие слободни територии на кои што се одвивал слободен живот и биле стационирали и военото и политичкото раководство на ДАК и на Македонското национално ослободително движење. Многу малку слободни територии имаме во, така да кажеме, делот на Стара Грција, ако може да се каже, затоа што таму Демократската армија на Грција не била толку масовно прифатена и потпомогната како што се случувало во Егејскиот дел на Македонија. Впрочем, доказ за тоа се и слободните територии на кои што во периодот од есента 47 до пролета 48 година си функционирала една власт, привремена власт на овие територии во Егејска Македонија. Како напредуваше граѓанската војна, така Македонците во Егејскиот дел на Македонија добиваа се поголем елан и, за жал, кога тоа го видоа големите сили тука, пред се Англија и Америка, видоа дека може да се случи некоја промена во Грција и пуштија своите сили и 49 година заврши граѓанската војна на штета и на грчките комунисти, но најголема штета претрпеа Македонците. Победата на Грција ја извојуваа, како што и денес настојуваат да ја извојуваат, надворешни сили. Америка и Англија ја извојуваа победата во граѓанската војна, во завршните операции, во кои беа потиснати и демократските сили на Грција во целина, но особено македонскиот елемент од Народно-ослободителната војна на македонскиот народ во Егејскиот дел на Македонија. Интересно е што генералниот секретар на КПГ Захаријадис, во услови кога грчката десничарска војска, грчката владина војска и странските интервенционисти од 1947 година и САД се вклучиле во граѓанската војна, броеле некаде околу 300.000 војници, од друга страна била ДАК со околу 50.000 војници максимум, прифатил фронтален начин на војување. Тоа претставувало голема грешка. За жал, војните успеси на ДАК биле сопрени во 1948 година, повторно со заслуга на надворешниот фактор. Овој пат, тоа биле Соединетите Американски Држави, кои ја замениле финансиски исцрпената Британија во улогата на главен стожер на внатрешните работи во Грција. Применувајќи ги така наречената Труманова доктрина и Маршаловиот план, САД станале водечки фактор во борбата против натамошното ширење на советското, односно комунистичкото влијание во Европа. Логистичката и друга помош што ДАК ја добивала од соседните Југославија, Албанија и Бугарија, не можела да се спореди со американската стопанска и воена помош која стапувала на сцената. Воената надмоќност на грчката национална армија, постигната со директно залагање на САД, тактиката на ДАК за водење фронтална војна наспроти неуспешните обиди за мобилизирање нови борци, дипломатската активност на големите сили и затворањето на југословенската граница, јасно укажувале на крајниот исход на војната. Големите битки на двете армии на планините Пајак и Нидже од 3 до 7 јули, на планината Вичо од 10 до 16 август и на планината Грамос од 24 до 30 август 1949 година биле поразителни за ДАК. Нејзините единици и раководствата на КПГ и на НОВ биле принудени да се повлечат на албанска територија и повеќе да не се вратат назад. Повлекувањето значело дефинитивен пораз на грчката левица, а воедно и крај на граѓанската војна во Грција. Америка и Велика Британија проблемот со граѓанската војна во Грција го гледаа чисто од гледна точка на борба меѓу комунизмот и, условно нареченото, капитализмот или демократите. Значи, тоа беше борба меѓу Советскиот сојуз и Америка. Америка даде огромна помош на Грција и во оружје, и во, уште поважно, како војна помош со инструктори, значи имаше на лице место американски инструктори и британски инструктори кои им кажуваа на грчката војска како да војува. И тоа е една причината што во грчката граѓанска војна победи тој што победи. Значи, грчката монархистичка влада или монархофашистичка, како ја нарекуваат многу наши историчари. И тука мораме да кажеме дека беа употребувани многу ужасни методи на борба, кога беа бомбардирани и уништувани цели села. Тука е интересно што грчката историографија, ниту во децениите претходно, ниту сега, не најде храброст и доблест да признае дека таа војна немала само идеолошки карактер, туку била и војна за етничко чистење на македонците. Ниту во најсовремените грчки историографски трудови никаде нема да најдете дека македонци по националност, не географски, се бореле во текот на таа граѓанска војна во Грција. Секаде и на таа војна и бил придаван идеолошки предзнак, дека тоа е војна помеѓу левицата и десницата. Ни трага од македонци по националност, тоест од етнички македонци. Значи, тие методи на масовна уништување на македонско население може да се нарече и слободно и геноцид, бидејќи гледаме од ново публикувани документи на Грците во тоа време дека навистина и со советниците од Англија и од Америка му кажуваа на Грците дека вие имате проблем со славофонското население на вашата северна граница, кој мора да го решите на некој начин. И значи, оваа граѓанска војна беше еден начин Грците да се ослободат од македонците, кои за нив беа непријателски елемент. Последиците од граѓанската војна за македонците од егејскиот дел на Македонија биле огромни. Војните операции и континуираниот физички и правен терор, спроведуван од страна на режимот, однеле многу човечки жртви. Во периодот од 1945 до 1946 година, само во Костурскиот, Леринскиот, Гуменџискиот, Ениџевардарскиот и Воденскиот округ биле убиени 400 Македонци, 440 жени и девојки биле обесчестени, 8145 Македонци затворени, 4209 судени, 3215 осудени, 2172 интернирани, а 13.858 лица биле присилно иселени. Од вкупно 154.000 жртви на граѓанската војна, од кои 51.000 мртви и 50.000 ранети од редовите на левицата, 21.000 биле Македонци. Не биле помали ниту материјалните штети, бидејќи најголемите војни операции меѓу противничките војски се воделе на слободните територии во егејскиот дел на Македонија, при што биле опустошени 46 македонски села со речиси 30.000 жители. Меѓутоа, најголемата последица од оваа војна, всушност, претставува менувањето на етничкиот состав на населението во егејскиот дел на Македонија. Од вкупно 90.000 принудно иселени лица од Грција, 50.000 биле Македонци, кон кои треба да се додаде и поголемиот број од вкупно 28.000 грчки и македонски деца, евакуирани во источноевропските социјалистички држави во 1948 година. Одлуката за евакуација, да речеме, односно за спасување на децата, ги донесе раководството на Демократска армија на Грција или, поконкретно би рекол, Комунистичка партија на Грција, тоа значи Захариадис, Маркос, врвот. А причини беа две. Една е да се ослободат родителите за да можат да помагат граѓанската војна, и второ, да можат децата да се спасат од воените дејства и да учат, односно да завршат училишта во земјите во кои што беа прифатени. Со цел по ослободувањето на Грција, односно по победата на ДАК, да се вратат во своите родни места, но за жал се случи, нели, она што се случи, децата останаа во светот распрскани, се вратија еден мал број, околу 8000 дечиња, воглавно тоа беа Грчиња, оти од 28.000 деца бегалци, 20 беа Македончиња, 20.000 Македончиња, а 8000 Грчиња. Грчињата, заради тој фамозен закон што го донесе Грција, дека во Грција може да се вратат само Грци по род, ни беше нам спречено да се враќаме во тој дел. И сега тука има уште еден податок дека кралицата, грчката кралица, која претставуваше, нели, се знае што е кралица, некаква власт, почна и они да ги собираат децата од оние краеви кај што партизаните не можеа да ги земат и настана едно натпреварување. Значи, Фредерика ги собира во островите децата и ги погрчува повеќе. Тогаш кралицата викнува 45 жени и дојде до заклучок да не се работи војна со уништување, него војна со измама. Значи, да му се земат децата на тие луѓе, тогаш во тој случај ќе се вратат тие во домовите. И после тој проглас се даде во Грција. Значи, вратете се вие што учествувате во таа војна и сета таа работа. Последиците на граѓанска војна за Македонците биле катастрофални. Тие во суштина го живеа потешкиот крај на таа војна, бидејќи нивните села беа срушени, населението повеќето било принудено да најде засолниште во други држави. Двајца браќа на мојот татко завршија во Русија, баба ми и еден стрико заврши во Полска, еден во Румунија. Мислам, тоа е судбината на сите Македонци во тоа време. Όλος ο κόσμος ο οποίος ανέβηκε στο βουνό και πολέμησε εναντίον των Ελλήνων και των ξένων που είχαν μια διοίκηση δεξιά, αν θέλετε, πατριωτική κατά τα άλλα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν πολλές επιλογές. Όταν γίνεται ένας εμφύλιος πόλεμος, βάρτε τη Λιβύη, ένας σωρό κόσμος φεύγει. Έφυγαν και Έλληνες λόγω φρονημάτων και οι άλλες εθνότητες που δεν ήταν πολλοί Έλληνες. Έτσι, δηλαδή, το στοιχείο του να είμαστε όλοι Έλληνες και μόνο Έλληνες ήταν πολύ ισχυρό. Άρα, προφανώς και Μακεδόνες έφυγαν και το ξέρουμε. Околу 20.000 борци на ДАК, мнозинството од нив, околу 7000 борци, по завршетокот на војната исто така се иселени во источноевропските земји. Тоа празнење на македонскиот простор од етничкиот елемент, македонскиот етнички елемент во егејскиот дел на Македонија, практички оставаше место за доселување на инородно население и за тотално менување на структурата на населението. Најголемиот дел од македонските воено-политички раководители по трагичниот крај на граѓанската војна во Грција биле уапсени токму по барање на Комунистичката партија на Грција од страна на Албанската служба за државна безбедност и биле транспортирани во тогашниот Советски сојуз, каде што останале долги години по ред на робија. Дури по десетици години и особено по смртта на Сталин во 1953 година, на дел од нив им биле укинати пресудите, па се вратиле во тогашна Народна Република Македонија. Многу малку од нив се вратиле во Егејска Македонија, затоа што таму имаме услови на терор. Посебно поглавје во историјата на граѓанската војна во Грција претставува политиката на систематски терор на грчките безбедносни сили и десничарските вооружени групи врз населението во егејскиот дел на Македонија. што всушност претставува нова фаза од етничкото чистење на Егејска Македонија, кое започнало уште со Балканските војни. Уште во 1945 година, Македонците од Егејска Македонија биле убивани, масовно затворани под обвинение дека се автономисти и странски шпиони, а биле извршени и голем број интернирања на островите во Егејско море. Во источниот дел на Егејска Македонија крстосувала грчката андартска чета на Андонис Фостеридис, кого Македонците го нарекувале Андон Чауш. Во пролетта 1945 година, одредот на Андон Чауш, во соработка со англиската војска, убил четири Македонци во градот Драма и неговата околина, а биле извршени неколку убиства и во селата околу Серес. Вооружените припадници на таканаречените батаљони за безбедност, во соработка со англиската војска, во 1945 година, во градот Драма и околината, затвориле околу 600, во Серес 500, во градот Ксанти 300 и во градот Кавала околу 400 граѓани, Македонци по националност. Во април 1945 година, грчко-англиските вооружени одреди извршиле неколку ликвидации врз Македонци и во селата Зрново и Старчиште, Драмско. Во Костурско, во април 1945 година, грчката десничарска власт со помош на англиската војска убила 11 Македонци, 390 Македонци биле уапсени, над 25 жени и девојки биле силувани, од 1200 куќи била ограбена покуќнината, додека од македонските селани биле одземени 19.100 глави ситен добиток и 4470 глави крупен добиток. Во април 1945 година, во Солун биле осудени на смртна казна шестмина Македонци и двајца на доживотна робија, а во Леринскиот затвор од мачење умреле четири затвореници Македонци. Во селото Бесфино, Леринско, биле уапсени и подложени на мачење четириесетина Македонци и Македонки само затоа што на велигденските празници пееле македонски песни и играле македонски ора. Репресивните мерки на грчката десничарска влада особено се засилиле во 1946 година, кога и официјално започнала граѓанската војна во Грција. Во јуни 1946 година, една грчка војна единица влегла во селото Дрмбени, Костурско, при што претепала неколку десетици луѓе, под обвинение дека од порано соработувале со грчкото национално-ослободително движење ЕЛАС. Во август 1946 година, една поголема грчка војна единица влегла во селото Бапчор и сурово претепала околу 150 селани, поради сомневање дека ги помагале македонските партизански групи од костурската околија. Во летото и есента 1946 година, грчката владина војска започнала со терор и убиства врз Македонците и во Мегленско. Од страна на грчката војска и жандармерија настрадале селата Пожарско, Тресино, Струпино и други, при што биле убиени неколку постари селани. Во септември 1946 година, грчка војна единица навлегла во селото Пожарско, при што во селското училиште безмилосно биле тепани Македонци, чии синови или ќерки се наоѓале во редовите на ДАГ. Додека траело измачувањето, селаните под закана со стрелање биле наредени пред училиштето и го гледале безмилосното измачување. Во јуни 1947 година, грчкиот воен гарнизон и жандармеријата под присила довеле стотици Македонци од Лерин и неговата околина во дворот на полициската станица, каде што веќе имало голем број жандарми и грчки свештеници. По извесно време, во кругот на станицата пристигнал еден камион. Од кабината излегле двајца грчки војници, кои од задниот дел на камионот извадиле неколку вреќи, кои ги поставиле на подготвен олтар. Од вреќите биле извадени 27-те пресечени глави на македонските цивили, што грчките фашисти ги убиле во градчето Катраница, уште во 1944 година. Главите биле набиени на оградата на станицата, а на присутните Македонци им било наредено да поминуваат покрај нив и да ги плукаат. Тие што не сакале да ја послушаат наредбата, биле сурово тепани или испраќани во затвор. Во текот на 1947 година се засилил грчкиот терор и во Енидже Вардарско. Во јуни 1947 година, грчката полиција уапсила околу 80 жители од Енидже Вардарско, од кои повеќето биле осудени на казни затвор, додека еден дел бил испратен во интернација на грчките острови. Во неколку села од Енидже Вардарско, грчки владини војници и жандармерија во мај 1947 година извршиле плјачкања, обиди за силувања и два обиди за убиства. Апсењата на Македонци, под обвинение дека се соработници на ДАК и на КПГ, продолжиле и во јули 1947 година, при што биле затворени околу 300 лица. Пред почетокот на решавачките битки од 1948 година, се засилиле и апсењата, убиствата и притисоците за иселување на Македонците од населените места во кои тие претставувале мнозинство. Во февруари, стотина Македонци од градот Воден биле испратени на принудна работа за потребите на грчката војска. Во градот Бер биле уапсени четири девојки кои починале од тепање на грчките полицајци. Во селото Чеган, Островско, грчката жандармерија уапсила 30 Македонки поради нивното одбивање да одат на принудна работа. Истовремено, монархофашистичката војска започнала со гранатирање на селата Герман и Бесвино, при што главната цел било цивилното македонско население. Покрај физичкото малтретирање и постојаните закани, грчката власт во 1948 година се повеќе ја практикувала и ликвидацијата без судење, особено во помалите места. Во селото Чеган биле стрелани четворица, а во селото Аспро шест селани под обвинение дека биле симпатизери и соработници на КПГ и ДАК. Под најголем притисок на грчката десничарска влада бил градот Воден. Во март 1948 година, шест граѓани биле затворени и тепани до смрт, а потоа биле закопани во текот на ноќта. Во градот бил прогласен полициски час, а поради политиката на систематски терор од Воденскиот округ биле иселени неколку илјади луѓе. На 22 октомври 1948 година, судот во Лерин осудил на смрт 13 Македонци од селото Герман, Преспанско, под обвинение дека ги помагаат партизанските единици на ДАК. Во 1949 година, грчката десничарска војска и паравојните формации МАИ започнале масовен терор врз македонскиот народ во Леринско и во Костурско. Во јануари, во селото Неокази, на брутален начин бил убиен еден селанец. Во селото Крушоради, грчките војници на свиреп начин измачувале две жени и ликвидирале едно 15-годишно девојче. Во минофрлачки напад врз селото Воштарени биле ранети две деца, а едно момче починало од добиените повреди. Во селото Изглеби, припадниците на специјалната грчка формација ЛОК заклале една жена, а една чета од организацијата МАИ запалила четворица македонски селани. Во селото Желин, единиците на МАИ жива изгореле една македонска жена. Во селата Бобишта, Чурилово, Зрелца и Маврово, грчките вооружени формации нападнале, убиле и се обиделе да силуваат десетици македонски жени. Секојдневни биле поплаките на стотици македонски жени до Анкетната комисија на Обединетите нации во Грција, од која барале помош и заштита на својата чест, но светската организација молчала и целосно се ставила во служба на грчката политика за етничко чистење на Егејска Македонија. Како што се наближувал крајот на војната, грчката власт пристапувала кон голем број апсења на македонски семејства, поврзани со ДАК, НОФ или со КПГ. Во Лерин, од 10 до 12 мај 1949 година, биле уапсени околу 150 семејства, роднини на партизаните, што биле претежно од македонска националност. Ваквата акција на грчката власт се проширила и врз леринските села, од каде што биле уапсени околу 120 семејства, што директно или индиректно биле вклучени на страната на ДАК. Апсењата на македонски семејства, поврзани со партизанските единици на ДАК, продолжиле и во Ениџе Вардарско, каде што грчката власт се обидувала да ги уапси сите партизански семејства од селата Бојмица и Идомени во градчето Гуменџе, под обвинение дека соработуваат со партизаните и со ДАК, биле уапсени околу 100 мажи и жени. Според податоците од ДАК, до средината на 1949 година, по наредба на владата во Атина, само од Костур и градчето Хрупишта, околу 3000 луѓе биле интернирани на островите во Егејско море. За да ја спречи поддршката и логистичката помош на единиците на ДАК, грчката влада речиси целосно ги испразнила селата во Леринско, во кои преовладувале симпатизерите на НОВ, КПГ и на ДАК. Ваквата мерка се покажала успешна, затоа што во решавачките битки единиците на ДАК ја изгубиле базата, која се наоѓала во македонските села, откаде што се снабдувале со храна и со облека. Општата атмосфера и антимакедонското расположение во Егејска Македонија го поттикнувале и печатените весници блиски до грчката влада. Против Македонците била поттикнувана хајка и омраза, а биле изнесувани и квалификации од типот дека Македонците се балкански судети, автономисти, дестабилизатори на Грција, Титови шпиони и слично. Во голем број статии, омразата кон Македонците одела до тој степен што се повикувало на нивно физичко уништување или протерување преку границата. Класичен пример за таквата омраза било целосното уништување на неколку македонски села, кои до темел биле разурнати. Во септември 1948 година, грчката војска започнала непрекинато бомбардирање на селото Бапчор, при што тешка артилерија и авиони ги уништиле речиси сите куќи. Последните жители од ова македонско село се иселиле во земјите од источниот комунистички блок и во Југославија и никогаш повеќе не се вратиле во родното место. Таква била судбината и на селото Вмбел, Костурско. На 15 август 1949 година, грчката војна авиација започнала да го бомбардира селото, пошто цивилното македонско население и припадниците на ДАК се повлекле во правец на албанската граница. Од селото Вмбел заминале сите негови жители, освен неколку премалени стари луѓе. Кога влегле во селото, грчките владини војници ги запалиле сите куќи што му одолеале на бомбардирањето, а потоа со детектори ги проверувале разурнатите куќи и дворови во потрага по вредни скриени предмети. Убаво обработените камења од разурнатите селски куќи завршиле како украс на грчките офицерски куќи во градот Костур. The Greek state was very successful in assimilating the remainders of Macedonian-speaking population after the civil war, after 49. They were very successful. And they were very successful for mainly two reasons. The first reason was because they used all methods that they could use, from terror to excluding these people from the public services, from depriving them from basic rights to work or to speak their own language. They implemented all these measures that one regime could implement in order to assimilate a minority group, and they were successful. And the other reason why they were so successful was because the remainders of the Macedonians who stayed in Greece after the civil war were the ones that were completely afraid and intimidated, the ones that were, let's say, eager to become Greeks or Grkomans in order to avoid any further complication in their lives. So the braver of the Macedonians left with the communists in 49, went to the former Soviet bloc and to Yugoslavia, and the less courageous stayed in Greece. And to these less courageous people was really, really easy to change their ethnical beliefs, to make them believe that there are more Greeks than Greeks. It's not an accident, and it's not a coincidence actually, that some of the most fierce fighters, opponents of the Macedonian movement in Greece today are Macedonian-speaking people that were transformed overnight into the mighty Grecomans that only want to chase the Macedonians and to prove to the world that there are no Macedonians. Various former ministers coming from Macedonia, Macedonian-speaking people, Papathemelis, the former minister of public order, even today's parliament speaker, Petsalnikos, he's born in the village of Mavrovo, in Kostursko, in Kastoria. His native language is Macedonian. Try to talk to him about Macedonians and Macedonia. He will kill you. So this is what happened with the remainders of the Macedonians. They were an easy target to the assimilation policies of the Greek state. Според првиот повоен попис во грчката држава, од територијата на Егејска Македонија исчезнале 40-тина населени места. Голем број Македонци што се бореле во НОВ и во ДАГ се иселиле во источните комунистички држави и во Југославија. Македонскиот етнички елемент значително се намалил во деловите што биле зафатени од виорот на војната. Но и покрај се, во западните и во северозападните делови на Егејска Македонија, Македонците и понатаму биле во значителен број. Во Костурско, Леринско, Воденско, Мегленско и Кајларско, сѐ уште постоеле села во кои Македонците биле повеќебројни од грчкото и од маџирското население, а некои села биле речиси целосно населени со етнички Македонци. Граѓанската војна во Грција не го уништи македонскиот национален карактер на Егејска Македонија, и таа состојба е задржана до денешни дни.